Средношколците од Димитар Влахов победија во повеќе дисциплини на 48-иот државен натпревар на ученици од училишта со земјоделско, ветеринарна и шумарска струка. Помеѓу 10 училишта од цела држава, тие се вратија со голем успех и дипломи за покажаното знаење. Натпреварот се одржа во Битола, а домаќин беше Средното училиште Кузман Шапкарев. Го освоив второто место со помош на мојот ментор, професор Дејан Галабовски, во дисциплината препознавање на коски и органи во град Битола. Со помош на мојот ментор Ванчо Танев освоив прво место во дисциплината органско земјоделско производство одржан во Битола. Со помош на Никола Митев го освоив третото место на тракторски натпревар во Битола. Со мојот ментор освоив второ место на тракторски натпревар во Битола. Го освоив првото место по аранжирање на цвеќе во Битола во 48-иот натпревар со благодарение на менторот Роза Делева. Директорот на Средното општинско училиште Димитар Влахов од Струмица е задоволен со постигнатиот успех. Според него, уште еднаш го потврдиле епитетот на најдобро земјоделско училиште во државата. Нашето училиште вчера беше на училишен државен натпревар кој се одржа во градот Битола, каде што бевме присутни сите 10 земјоделски училишта. Ние го освоивме севкупно првото место по повеќе дисциплини, како што беа аранжирање на цвеќе, органско производство, разпознавање на коски и органи, вешто орење машки, вешто орење на женски, разпознавање на семиња и калемење. Тука ги освоивме први две места, втори две места и едно трето место. Со тоа покажавме дека нашето училиште заслужено го носи епитетот за најдобро земјоделско училиште во Република Македонија. Средното општинско училиште Димитар Влахов Струмица досега има освоено повеќе награди, како на регионално, така и на државно ниво.